Доктор Овболи, Корни Чуковски, първ дел, глава 6, Ластовичката. Една вечер Булат Бумбо рече: Тишина, Потивко, некој гребка зад вратата. Изгледа како да е глушец. Сите се вслушаа, но ништо не можеа да слушнат. Пред вратата нема никој, рече докторот. Тоа тебе само така ти се присторило. Не, ми се пристори, се протистави Булат. И ја слушам дека некој гребка. Тоа е или глушец или птица. Вие би можеле веќе да ми поверувате. Ние бувовите слушаме повеќе од луѓето. Бумбо не се излажа. Мамунката отвори вратата и издогледа на прагот ластовичка. Ей, ластовичка, зимно време, какво чудо. Нели ластовичките не го поднесуваат судот и штом ке настапи есента се селат во топлата Африка? Кутрата, колку е студено, стои на снегот и трепери. Ластовичке, свика докторот, влези во собата и стопли се до печката. Прво ластовичката се плашеше да влезе. Таа виде дека во собата лежи крокодилот и си помисли дека ќе ја изеде. Но мајмунката чичи и рече дека тој крокодил е многу добар. Тогаш ластовичката влезе во собата, се сврте, разгледа наоколу и праша: Чирото ки сафа мак? На животински јазик тоа значи: Кажете ми, ви се молам, тука ли живее прочениот доктор Овболи? Овболи, тоа сум јас, рече докторот. Имам голема молба до вас, рече ластовичката. Вие морате веднаш да појдете во Африка. Јас намерно долетав од Африка, за да ве повикам да дојдете таму. Таму во Африка живеат мајмуни, а сега тие мајмуни се болни. Што ги боли? Праша докторот. Ги болат стомаците, рече ластовичката. Тие лежат на земјата и плачат. Има само еден човек што може да ги спаси, тоа сте вие. Земете со себе лекови и да одиме во Африка. Ако не поете таму, сите мајмуни ќе умрат. Ах, рече докторот. Јас со гордост ќе појдам во Африка. Јас ги сакам мајмуните и многу ми е жал што се болни. Но јас немам брод. За да се појде во Африка, треба да се имам брод. Кутрите мајмуни, рече крокодилот. Ако докторот не појде до Африка, сите тие треба да умрат. Само тој може да ги излекува. А крокодилот заплака со такви големи солзи, од што по подот потекоа две поточиња. Одеднаш докторот Овболи свика: Како и да е, ќе појдам во Африка. Како и да е, ќе ги излекувам болните мајмуни. Се сетив дека мојот познајник, стариот морнар Робинзон, што јас еднаш го излекував од лоша треска, има прекрасен брод. Тој ја зеде шапката и појде кај морнарот Робинзон. Здраво да си, морнар Робинзоне, рече тој. Биди добар и дај ми го твојот брод. Сакам да појдам до Африка. Таму, недалеко од пустината Сахара, се наоѓа чудесната мајмунска земја. Добро, рече морнарот Робинзон, ќе ти го дадам бродот со задоволство. Бидејќи ти ми го спаси животот, јас сум готов да извршам секаква услуга. Но гледај да ми го вратиш бродот назад, зашто друг брод јас немам. Сигурно ќе го вратам, рече докторот, не плаши се. Јас би сакал да појдам само до Африка. Земи го, повтори Робинзон. Но гледај да не го разбиеш на некои подводни карпи. Не плаши се, нема да го разбиам, рече докторот. И му се заблагодари на морнарот Робинзон, па побрзо да се врати дома. Животни, подгответе се, извика тој, утре патуваме за Африка. Животните многу се израдува, почна да скокаат и да плескаат со дланките. Најмногу од сите се радуваше мемуката Чичи. Одиме во Африка, иха, иха, ојо, Африка, Африка, татковино моја. Јас нема сите животни да ги водам во Африка, рече доктор Овболи. Ежињата, лилјаците и питомите зајачиња треба да останат кај мене дома. Заедно со нив ќе остане и конјот. Ќе ги водам со себе крокодилот, мемунката Чичи и папагалот Каруду, затоа што нивното потекло од Африка. Таму живеат нивните родители, браќа и сестри. Освен нив, јас ќе ги водам и Ава, Кика, Бумбо и прасето Гругру. А нас, вресна Тања и Вања, та зар ние да останеме овде без тебе? Да, рече докторот и цврсто им ги стисна раците. До гледање, драги другарчиња. Вие останувате тука и ќе уживате во градината и во штарникот. Ние брзо ќе се вратиме. Јас ќе ви донесам од Африка чудесен подарок. Тања и Вања ги наведнаа главите, но поразмислија малку па рекоа: Што да се прави? Ние сме уште мали. Секен пат, ако ќе пораснеме, без друго ќе појдеме со тебе на патување.
Kako da ne, reče Ogoli, samo potrebno je ušte malku da porasnete. Доктор Овболи, Корни Чуковски, прв дел, глава 7, во Африка. Животните си го подготвија багажот и киниса на пат. Дома останаа само зајаците, ежовите, питомите, зајаци и лилјаците. Кога дојдоа на морскиот брег, животните догледаа чудесен брод. Наблизу, на една височинка, стоеше морнарот Робинзон. Бања и Тања, заедно со прасето Гру-Гру и мајмунката Чичи, му помогнаа на докторот да ги внесе торбите со лекови. Сите животни се искачија на бродот и веќе посакаа да почне патувањето, кога докторот одеднаш почна силно да вика. «Причекајте, причекајте, ви се молам!» «Што се случило?» праша крокодилот. «Причекајте, причекајте!» викаше докторот. «Па јас не знам каде е Африка, треба да појдам да се распрашам!» Крокодилот се засмеа. «Не оди, смири се. Ластовичката ќе ти покаже каде треба да се плови. Таа често престојува во Африка. Ластовичките секоја есен прелетуваат до Африка». «Се разбира», рече ластовичката. «Со задоволство ќе ти го покажам патот до таму». И таа летна пред бродот, покажувајќи му го на доктор Овболи патот. Таа леташе кон Африка, а доктор Овболи го управуваше бродот по незиниот лет. Каде ластовичката, таму и бродот. Ноките беа темни и ништо не се гледаше. Не се гледаше ни ластовичката. Тогаш таа палеше фенерче, го земаше во клунчето и летеше со него, така што докторот и нокно време можеше да управува со бродот. Патуваа тие патуваа и одеднаш гледаат во пресрет им лета жираф. «Кажете ви се молам, дали на вашиот брод се наоѓа прочуениот доктор Овболи?» «Да», одговори крокодилот, «прочуениот доктор Овболи се наоѓа на нашиот брод». «Замолете го докторот ако може да плови побарзо», рече жеравот, «зашто на мемуните им станува се полошо и полошо. Кој знае дали ќе го дочекаат докторот?» «Не грижете се», рече крокодилот, «ние се движиме со полни едра. Мемуните нема долго да чекаат». «Мемуните нема долго да чекаат». Се зарадува жеравот кога го слушна тоа и одлета назад, да им јави на мемуните дека доктор Овболи веќе е близу. Бродот пловеше брзо по брановите, крокодилот летеше на палубата и одеднаш виде дека во пресет на бродот пливаат делфини. «Кажете ви се, молиме, плови ли на овој брод прочуениот доктор Овболи?» прашаа делфините. «Да», одговори крокодилот, «прочуениот доктор Овболи плови на овој брод». «Бидете добри и замолете го докторот да плови побарзо, зашто на мемуните им станува се полошо и полошо». «Не грижете се», им одговори крокодилот, «ние се движиме со полни едра, мемуните нема долго да чекаат». Едно утро, докторот му рече на крокодилот, «Што е тоа пред нас? Каква е тоа голема земја?» «Јас мислам дека е Африка». «Да, тоа е Африка», извика крокодилот. «Африка, Африка, набаргу ние ќе бидеме во Африка. Јас ќе видам ноеви, ќе видам носорози, ќе видам слонови. Африка, Африка, иха, иха, оја, Африка, Африка, татковино моја». Доктор Овболи, Корне Чуковски, прв дел, глава 8, бура. Се крена силна бура, дожд, ветер, секавици, громови, брановите се кренаа толку високо, да беше страшно да се гледа во нив. И одеднаш, тра-стара-ра-рас. Се раде се стравичен тресок, а бродот се сврте настрана. «Што е тоа, што е тоа?» праша докторот. «Бродолом!» закреска папагалот. «Нашиот брод налета на карпа и се разби. Ние тонеме, спасувајте се кој можете». «Но јас не умеам да пливам», почна да врска Чичи. «Ни јас не умеам», почна да се дере и Гру-Гру. И сите горко заплакаа, за среќа крокодилот ги качи врз својот широк грб и низ брановите запливаа право кон брегот. «Ура!» сите се спасени, сите срекно го допреа брегот на Африка, но нивниот брод настрада. Огромен бран налета на него и го раздроби на малечки парчиња. Како потоа тие ќе се вратат дома? Друг брод немаат. И што ќе му речат на морнарот Робинзон? Се стемни, докторот и сите други животни веќе не може да му се опираат на сонот, беа мокри се до коските и беа преморени. Но докторот не мислеше за одмор. Брзо, брзо напред, треба да брзаме, кутрите мајмуни се болни, треба да ги спасиме.
Тие ме чекаат да ги излекуват. Коне Чуковски, доктор Овболи, прв дел, глава 9, докторот на Мака. Тогаш кај докторот долета Бумбо и му рече со испашен глас: "Тивко, тивко, некој доаѓа, слушам нечи чекори." Сите застанаа и се вслушаа. Од чумата излезе некој фрунтав старец со долга бела брада и се развика: "Што правите тука и кои сте вие и зошто сте дошле?" "Јас сум доктор Овболи," рече докторот. "Допатував во Африка за да ги излекувам болните мајмуни." "Ха, ха, ха," се засмеа рунтавиот старец. "Да ги излекува болните мајмуни. А знаете ли вие каде сте дојдени?" "Не знам," рече докторот. "Каде?" "Кај разбойникот Бармалеј." "Кај Бармалеј?" свика докторот. "Бармалеј е најлошиот човек во целиот свет. Но ние побрзо ќе умреме отколку да му се препуштиме на разбойникот. Да бегаме од тука, кон нашите болни мајмуни. Тие плачат, тие чекаат и ние сме должни да ги излекуваме." "Не," рече рунтавиот старец и уште посилно се засмеа. "Од овде вие нема да одите нигде. Бармалеј ги убива сите што ќе му паднат в плен." "Да бегаме," викаше докторот, "да бегаме. Ние можеме да се спасиме, ние ќе се спасиме." Но тогаш пред нив се најде самиот Бармалеј и мавтајки со сабјата почна да вика: "Еј вие, мои верни слуги, фатете го овој глупав доктор со неговите глупави животни и ставете го в затвор за трешетки, утре аз ке се расправам со него." Се растрчаа злите слуги на Бармалеј, го фатија докторот, го фатија крокодилот, ги фатија сите животни и ги поведоа кон затворот. Докторот храбро им се отимаше. Животните каса, клоца се отимаа, но непријатели имаше многу. Непријателите беа посилни. Тие ги збутаа своите пленици в затвор и арунтавиот старец ги заклучи. Клучот му го предаде на Бармалеј. Бармалеј го зеде со себе и го скри под својата перница. "Кутрите, ние кутрите," рече Чичи. "Од овој затвор никогаш нема да се измолкнеме. Зидовите се цврсти, вратата железна, никогаш ние веќе не ке видиме ни сонце, ни цвекиња, ни дрвја. Кутрите, ние кутрите." Прасето загрувка, кучката почна да лае, а крокодилот заплака со толку крупни солзи, од што на подот се направи голема бара. Доктор Овболи, Корнеј Чуковски, прв дел, глава 10, подвигот на папагалот Карудо. Докторот им рече на животните: "Другари мои, ние не треба да очејуваме. Ние сме должни да се излечеме од овој проклет затвор, нас не очекуваат болните мајмуни. Престанете да плачете, ајде да поразмислиме како да се спасиме." "Не, мил докторе," рече крокодилот и още посилно заплака. "Никако не можеме да се спасиме, со нас е веќе свршено. Вратата на нашиот затвор е направена од цврсто железо, зар ке можеме да урнеме вакво врата? Утре рано, штом ке се раздени, кај нас ке дојде Бармалеј и ке не испотепа сите до еден." Шатката кика почна да лелека. Чичи длабоко воздивна, но докторот рипна на нозе и кликна со весела насмевка: "Сите ние ќе се спасиме од затворот." И тој го повика кај се папагалот Карудо и нешто му прошепна. Му шепна толку тивко да никој освен папагалот да не го слуша. Папагалот кимна со главата, се насмеа и рече: "Добро." А потоа дојде до решетката, се протна меѓу железните шипки, излета на улица и право кон куќата на Бармалеј. Бармалеј цврсто спиеше во својот кревет, а под перницата го беше скрил огромниот клуч, тој клуч со кој беше заклучена железната врата на затворот. Папагалот се повлече до Бармалеј тивко и внимателно го извлече клучот од под перницата. Ако се случише разбойникот да се разбуди, тој без размислување ќе отепаше бесстрашната птица. Но за среќа, разбойникот спиеше доволно цврсто. Храбриот Карудо го зграпчи клучот и со сите сили и колку што можеше брзо полета назад кон затворот. Уф, колку беше тежок тој клуч! Карудо за малку ќе го испуштеше, но сепак долета до затворот и право на прозорецот кон доктор Овболи. Ех, колку се зарадува докторот кога виде дека папагалот му го донесе клучот од затворот. "Ура, ние сме спасени," викна тој. "Да бегаме побрзо додека Бармалеј уште не се разбудил."
Докторот го зеде клучот, ја отвори вратата и истрче на улицата. А по него сите негови животни, слобода, слобода, ура! Ти благодари ме, храбар Карудо, рече докторот. Ти не спаси од смрт. Ако не беше ти, ние ќе бевме изгубени. А заедно со нас ќе настрадаа и кутрите болни мајмуни. Не, рече Карудо, ти беше тој што ме научи што треба да правам за да се измолкнеме од затворот. Побрзо, побрзо кон болните мајмуни, рече докторот, и брзо шмугна во шумскиот густеш, а веднаш по него сите негови животни.